Претставници на медиуми, денеска еве ја доби лиценцата, односно уверението за избор на новиот градоначалник на Куманово, господин Максим Димитриевски, по уверлива победа на 15 октомври. Немаше жалби, очигледно беше волјата на граѓаните. Денеска проформа е предавање на запис за финансиско работење, тековната сметка на општината. Бидејќи господин Димитриевски долго време беше член на совет, претседател на совет, ги знае тековните работи. Ние проформа ќе испиеме можеби по едно кафе сега. Ќе му ги посочам сите започнати проекти, довршени, недовршени и кои треба да бидат во изведба. За кадровските решенија кои биле до сега и кои се визиите, тоа се некои тековни работи кои мора да ги знае, бидејќи стапува на нова функција. Се надам дека господин Димитриевски успешно ќе води општината, е искусен политичар, има сега отворен фронт, има добра влада, која први пат после 11 години е наклонета на општина Куманово. И овие проекти што ги работиме, и речното корито, и ИПА 2 проектот за канализација, и ова што е со ЕБРД проектот, му остануваат во фаза на изведба. Се надевам дека 2018 ќе биде многу продуктивна, заедно со неговите проекти кои ќе ги има како буџетска поддршка од општинскиот буџет, Куманово ќе биде многу, многу подруг град во однос на овие искушенија што ги има изминатиот период. Јас спомнав еден период од 12 и пол години на оваа функција. Благодарам со граѓаните на Куманово што ми даваа поддршка на три мандата. Благодарам сум на советот кој ме пратеше цело време. Имаме големи искушенија, предизвици, бевме постојан притисок, меѓутоа успеавме да го задржиме достојанството на градот, како град кој е слободарски и кој покажа прва надеж за рушење на оваа диктатура во режим. Благодарам за вашата победа. Денеска стапувате на голема функција, голема одговорност, се надевам граѓаните ќе ви задоволни од вас. Јас се.